Ставен под контрола пожарот на планината Сирта. По 13 дена борба со огнените стихии од утринава активно горење нема, но се забележува чад. Екипи на терен има за да не се разгори огнот повторно. Во изминатите две недели гореше трева, грмушки, ниско стеблести растенија. Економската штета не е голема, но голема е еколошката, посочи директорот на ЦУК Стојан Чангелов. Под контрола се ставени пожарите на Серта, иако вчера бев лично и немаше никакво горење, тук там се забележуваше чадење, сепак ги водеме под контрола, бидејќи знаат да се разбудат. Но во овој момент немаме активно горење и тоа двата крака, едниот над селото Пухче во насока на село Селце и вториот над воениот полигон Криволак во насока на реката Брегалница. Исто така под контрола е ставен и пожарот во Беровско, Русиново, кон Суви Лаки, како и пожарот кај селото Калањево, Неготинско, кој што исто така неколку дена ни задаваше силни главоболки. Изгаснати се 16 пожари. Од она што можам да го видам како лична перцепција, конкретно на планината Серта, најголемиот дел од она што изгорено, би рекол повеќе од 90%, е трева, грмушки, трња, ниско стеблисти растенија и во еден мал процент борови, зимзелена шума, но токму тие растат покри патот, односно тие се садени покри самиот пат и тој предел на некој места е значително награден. Економската штета, конкретно од планината Серта, може би не е голема, тука поголема е, би рекол, штетата од економската штета од ресурсите кои што ги ангажиравме за гасење на овој пожар, но еколошката штета е голема. Утринава се одржа и седница на Комитетот за управување со кризи, при што на владата се препорачува подитно да се реорганизира целокупниот систем за кризи. Министерот Тошковски посочи дека треба да се најде соодветен начин за соодветно справување со било каква криза во државата. Донесовме одлука со која што и препорачуваме на владата подитно да донесе одлука која што, накратко, ќе треба да биде насочена во насока на реорганизација на целокупниот систем кој што всушност и не постои, за да се справи со соодветно на секоја криза која што би настанала во Македонија. Факт е дека и Центарот за управување со кризи, и сите останати институции делуваат во рамки на оние капацитети кои што сме ги наследиле, но факт е дека тоа е несоодветно и особено ненавремено согласно потребите. Ресурсите се тие, луѓето се тие, можностите се тие, но факт е дека наследивме систем кој што е руиниран и кој што ако сакаме да биде онака како што треба да биде, мораме суштински да го реформираме. Во оваа прилика се упати апел граѓаните да се однесуваат одговорно и совесно, со цел да не се предизвикуваат пожари за кои се трошат ресурси, а се губат белите дробови на државата.